881 лице се запишани како болни, изнемоштени или болни од ковид-19 од петте општини од југоистокот, кои денеска го користат своето право на глас на локалните избори. Од општинските изборни комисии велат дека гласањето се одвива мирно без никакви проблеми. Во Василево гласаа 283 болни, во Гевгелија 245, во Радовиш 205, 92 лица во Ново Село и 56 во општина Конче. Утре ќе се одржи вториот круг од локалните избори на кои жителите треба да ја дадат довербата на еден од двајцата кандидати за иден градоначалник во општините каде што не имаше избрано градоначалник во првиот изборен круг. Од Државната изборна комисија очекуваат вториот изборен круг да помине технички многу подобро од првиот, кога за прв пат се користеа читачи на биометриски податоци за евиденција на гласачите. Идентификацијата со отпечаток од прст во техничката опрема или фингерпринтот, избирачкиот одбор да ја врши со по една проверка од секој показалец, десен па лев, а потоа, доколку не најде совпаѓање, веднаш да се продолжи со пронаоѓање и идентификација на гласачот преку МРЗ читачот на неговите лични документи или преку внес на единствениот матичен број во техничката опрема. Членот на избирачкиот одбор, кој ракува со изводот од избирачкиот список, треба да го пронајде гласачот и да го припреми изводот од избирачкиот список за ставање на потпис на гласачот, евентуално отпечаток од прст. Доколку има гужва во некои избирачки места, избирачките одбори во такви случаи не треба да го губат времето со принтање на статистички извештаи за излезноста од техничката опрема, туку тоа да го прават поефикасно по телефонски пат до Општинската изборна комисија, според бројот на потпишани избирачи во избирачкиот список кои гласале. Инаку во општина Василево ќе гласаат 10.688 гласачи на 19 избирачки места. Во Гевгелија своето право на глас ќе го искористат 19.076 гласачи на 37 избирачки места. На 46 избирачки места ќе гласаат 24.540 гласачи во општина Радовиш. Во општина Ново Село на избирачкиот список запишани се 11.309 граѓани со право на глас, кои ќе можат да гласаат на 20 избирачки места. А во општина Конче, своето гласачко право може да го остварат 2769 избирачи на 10 избирачки места.